Над 3500 сообраќајни несреќи се регистрирани во Македонија само во првата половина од годинава. Статистичките податоци говорат дека дневно се случуваат 20 сообраќајни незгоди, кои честопати се со фатални последици. Причините веќе добро познати – алкохолот и неприлагодена брзина на возење. Како причина број 1 за која доведе до случајни сообраќајни незгоди е неприлагодената брзина на управување со возило спрем условите на патиштата или утврдениот режим на сообраќај. Значи брзината е фактор убиец на патиштата. На второ непопуларно место е алкохолот и ни за други прекршувања во делот на прописите. Но ја би додал дека и незнањето покрај непочитувањето е причина која доведува до сообраќајни незгоди. Црниот биланс во изминатото денонокие е надополнет со 3 сообраќајни незгоди. Во близина на универзалната сала во Скопје, во сообраќајна несреќа со лесни повреди поминале двајца возачи, откако со неконтролирана брзина возач удрил во такси возило кое стоело на црвено. Со тешки телесни повреди пак вчера заврши 25-годишен комановец, откако се превртал со неговото возило и се забил во ограда на една од куќите на улицата ЈНА во Куманово. Синоќа бизарен настан се случил на железничката пруга во населба Мажари, кога воз удрил во пешак. По ударот лицето го напуштило местото, а МВР нема информации за идентитетот и евентуалните повреди на лицето. Тетовската полиција пак дневно регистрира по 10 случаи на возачи без положен возачки испит, што се смета исто така за еден од главните причинители на сообраќајни несреќи. Со цел да се покрене јавната свест кај граѓаните учесници во сообраќајот, од полицијата постојано одржуваат кампањи и апелираат за совесно и одговорно учество на патиштата. Поради црниот биланс на македонските патишта, граѓанската иницијатива Младите за Ѓорче, заедно со Советот на родители од основното училиште Мирчаацев, утре во периодот од 17:30 до 19 часот ќе ја блокираат улицата Борис Серафов во скопската населба Ѓорче Петров. Пораката на протестот е за семафори и пешачки премини на улиците.